Суицидот и обидот за суицид всушност може да биде дел од една поширока клиничка слика, психички нарушувања, но исто така и кога личноста се соочува со тешкотија и болка кои ги надминуваат нејзините капацитети на справување. Спомнавте статистика да тоа е точно дека се почесто се јавува кај мажите изминативе години, но исто така важно е да се напомене дека кај мажите почесто резултира со фатален исход, иако и жените имаат голем број обиди за самоубиства, но смртниот исход кај нив е со пониска стапка. Исто така, овие бројки не се само во Македонија, туку и на глобално ниво, но важно е да се каже и дека старосната граница повеќе од половина од случаите се под 50 годишна возраст. Ризиците се психички нарушувања, исто така и хронични болести. Овој период е зголемен бројот на обидите и ова не е случајно така затоа што имаме намалување на сончевата светлост, имаме пат на енергија, променет биоритам, исто така и поголема изолација поради ниските температури. Сето ова води кон поголема изолација, зголемување на чувството на безнадежност и депресија, што и онака веќе ризик фактор кај ранливите категории. Да се препознае или превенција е главното нешто. Секоја најава, секое повлекување кај луѓето треба да го сватиме како знак не само за внимание или слабост, туку како повик за помош. Затоа што овде важи поговорката каде што има чат има и оган и не е исклучена можноста да секоја најава резултира со обид, а секој обид да резултира со фатален исход. Да се напомене дека и ако има еден обид, голема е веројатноста да има и друг. Важно е да знаеме дека ова не значи само желба да се заврши животот, туку е очајнички обид да се прекине болката и безнадежноста со која личноста една се соочува. Грижата за менталното здравје не е само индивидуална одговорност, туку колективна, пред се на семејството, на заедницата и на институциите. Важно е да се превенира, превенцијата е најважна тука, да се зборува уште во рана возраст и во училиштето и да се негува менталното здравје, исто како што се негува и физичкото здравје. Посебно кај децата повлекувањето да го гледаме, нели, што е нормално како развојна фаза во адолесцентниот период, но исто така бројките покажуваат и алармантно зголемување на депресивните чувства кај адолесцентите и кај младите и треба да се реагира, да се искористат сите ресурси на стручните лица. Психолозите, дали во школото, дали во други институции, приватни, јавни здравствени институции, да се побера помош и да се реагира на време. Во последниве години бележиме тренд на зголемување на грижата за менталното здравје, барем кај нас во приватна пракса бројките тоа го покажуваат, дека и индивидуалната работа на себе и семејната е се почеста. Исто така се обрнува внимание колку толку и во училиштата се зборува на овие теми, но не е доволно. И бројките го покажуваат ова дека не е доволно. Треба да се внимава повеќе, да се одржуваат работилници, групни работилници, дали на училиште, дали во приватните пракси, за да го свртиме внимание на јавноста колку е важно менталното здравје, за да и другите да се едуцираме, сите да бидеме едуцирани за да можеме да слушаме, да разбираме, а не само да осудуваме, затоа што слушањето, разбирањето и поддршката може да спасат нечи живот.